Со проекција на краткиот игран филм «Северен полот» Марија Апчевска, вечерва во Струмица започнува 70-тото издание на меѓународниот филмски фестивал «Астерфест» под мотото «Светлините на Астер». Во наредните 5 дена ќе бидат прикажени вкупно 20 филма, од кои 18 во официјалната програма кои конкурираат за наградата «Златна потковица», а ќе бидат доделени награди за најдобар автор и сценарио. Тука има интересни автори, значи не само во нашето подневје. Има во светот автори кои што наоѓаат навидум мощне сензитивни, мощне интимни теми, меѓутоа умешноста е како тоа да се презентира, да биде интересно, да биде возбудливо и да ги има сите компоненти на една приказна, на една класична нарација, за да може сето тоа да се каже во 10, 15 и 20 минути, а за да биде сепак атрактивно, сепак возбудливо, свежо и интересно за нашата современа публика. Во Дојран пак стартува првото издание на филмскиот фестивал «Преко езерото», посветен на филмови и автори од Медитеранот. Таму ќе бидат прикажени 9 кратки, кои ќе бидат во официјална конкуренција и 3 долгометражни филма. И во суштина станува збор за фестивал кој е посветен на авторите кои доаѓаат од Медитеранот и Медитеранските земји, или автори кои потекнуваат од Медитеранот и Медитеранските земји, и нивните филмови, нивните дела во суштина се занимаваат со теми кои го карактеризираат духот на Медитеранот, културата, уметноста, традицијата на Медитеранските земји. Дојран Филм Фестивал, како фестивал на медитеранскиот филм, има и за идеја да ги собере преко езерото луѓето со слободен дух. Двата филмски фестивала во Струмица и Дуран во фокус го имаат краткиот игран филм како жанр кој станува се поактуелен во современата филмска продукција.